Сожив Штит, жителите на едно од најголемите винички села Блатец застанаа во одбрана на реката Блатешница, а против изградбата на мала хидроцентрала. На блокада на патот тие излего откако на терен започнале предградежните активности за изградба на централата. То сметаме дека оваа хидроцентрала ќе направи голема штета на нас граѓаните и затоа сме мобилизирани и тука ќе бидеме се додека не успееме да ја поништиме концесијата издадена за оваа хидроцентрала. Водата од Блатешница го надополнува водоводот од кој овдешните жители пијат вода. Нивниот водовод се наоѓа на трасата на цевководот долг 3 километри за потребите на хидроцентралата, што за нив е аларм дека селото може да остане без вода. Имаме и генерации тука да останат. Школу имаме, деца имаме. Не е само тоа, некој да си прави кефот тука, да се богати со... Со природните богатства што се наши. Ние тоа живееме. Не си стен за нормал. Да река таму што браната пуни. Некој ши мало те тука хидроцентрала. Со цевковата, ама се... нема потреба. За некој ситни пари таму некој да се богати, а народот да страда. Поради ова, тие се одлучни во најавите дека по никоја цена нема да дозволат изградба на хидроцентрала на реката од која пијат вода. Покрај оваа блокада да бараме начин и правен начин како да се стопира сета оваа концесија. Се надеваме, бараме начин и од локалната самоуправа да ни излезе во пресрет, да дојде до документацијата за проектот и тие да се вклучат во нашето барање и како... локална самоуправа да се грижат за граѓаните од неа и да помогнат во нашите аргументи кои се сите против изграда на таа хидроцентрала. За проблемот на жителите од село Блатец, телевизија Стар Одговор побари од градоначалникот Миле Петков. Во текот на утрешниот ден, службени лица од Одделението за инспекцијски работи да извршат увид на лице место, да ја констатираат фактичката состојба, да изготвят записник и врз основа на извршениот увид ќе преземене соодветни мерки, доколку има прекршување на законот, ќе преземене соодветни мерки и ќе донесе одлука согласно законот за градење. Концесијата за изградба на мала хидроцентрала на Блатешница е издадена во 2012 година. Под притисок на жителите на Блатец во 2017, тогашниот концесионер се повлече од намерата за градба, но сега на терен е друг концесионер кој ги започнува градежните работи.